И оваа недела на фреквенцијата на Балкан Мјузик Телевизија. Музичко шоу 7-8. Оставаме доволен простор за музиката, за онаа што е создадена некогаш, што се создава денес, за онаа што живеела некогаш, а живее и денес. Благодарение на нашите гости, на нашиот оркестар и на сето она што е подпишано како македонска народна песна. Срце бакшиш ке ти да дам, верам ми е на тебе. Но оваа студио е отворено и за сите наши гости, чии што мајчин јазик не е македонскиот, а песната е најуниверзалното нешто на светот. Седум осмини секоја недела, 19:30, фреквенција Балкан Мјузик Телевизија.